Ръкометната федерация на Македонија во период од 19 до 30 јуни ќе биде домакин на 24-тото светско јуниорско првенство во женска конкуренција. Ова ќе биде вториот мундијал за ръкометарки до 20 години, на кој ќе учествуваат 32 репрезентации. Сали домакин на настанот ќе бидат спортскиот центар Борис Трајковски и спортскиот центар Јане Зандански во Скопје, во кој ќе се одиграат вкупно 116 надпревари. Ръкометната федерација на Македонија се погрижи салите да бидат подготвени за шампионатот според сите стандарди и да ги понудат најдобрите услови за земјите учеснички на овој ракометен настан, а Македонија да се прикаже и докаже одново како добар домакин. Македонските ракометарки како селекција домакин ќе играат во група заедно со Исланд, Ангола и САД. Првиот надпревар го играме против САД, закажан за 19 јуни од 20 часот и 15 минути. Потоа следат дуелите со Исланд на 21 јуни од 18 часот, а третиот меч го играме против Ангола на 23 јуни од 20 часот и 15 минути. Сите дуели од групната фаза Македонија ќе ги одигра во спортскиот центар Борис Трајковски. Македонија веќе ги прими повеќето од селекциите кои пристигнаа во главниот град Скопје, а РФМ е подготвена за стартот на шампионатот како технички, така и на организацијски план.